рамките на оваа работилница ангажиравме искусни новинари, уредници и експерт за јавно мислење, кои што треба да им принесат искуства и вештини за тоа како се прават инклузивни, недискриминаторски истражувачки студии, како да ги користат социјалните медиуми при креирањето на една успешна медиумска студија. И дополнително во рамките на оваа работилница идните новинари имаат можност покрај тоа што ќе се збогатат со знењата од областите офатени со оваа работилница, ќе имаат можност директно на терен да учествуваат во подготовка на истражувачка видео и пишана историја. За жал, постои во голема мера дискриминацијски говор, постои во голема мера и говор на омраза и стереотипизација на ромското население, но и генерално на многу маргинализирани групи. Но едно е сигурно дека со ваков тип на проекти, со ваков тип на обуки подигнува на јавен свест, особено влијанието на традиционалните медиуми, кои што како мас медиуми го имаат врз генералната популација и јавност, се помага и да се надминат ваквите појави. Не постои, верувајте, друг принцип, освен индивидуалниот пристап и менување на нашите навики, менување на нашите стереотипи, односно целосно укинување и отфрлање.